Форд продолжува со успешна работа и во новата 2015 година. Доказ за тоа е наградата за автомобил на годината, која ја доби новото Мондео. Од Мида Гранд Моторс се презадоволни од добиената награда, но најавуваат дека и понатаму ќе продолжат со успешна работа. Она што не може човек да остане, а веднаш да не примети, тоа е неговиот аутлук. Таја, да кажам, божествена слика што човек кога ќе го види, не може да не го повлече погледот и така. А што се однесува до техничките перформанси, она што секогаш Форд го преферира, а тоа се максимално безбедносните системи и целокупната електроника што е веќе присутна во секој од гамата на Фордовите возила, во него е во целост застапено. 20 години јубилеј, 20 години, после 20 години за прв пат Мондео добива возило на годината во Македонија и стварно сме среќни сите ние во Мида Гранд Моторс, бидејќи продолжува успешно работата која што, значи, сите ја работат со многу труд и со тоа само докажуваме дека ќе продолжиме со истите чекори и верувам дека секоја година ќе успеваме да добиваме некоја награда, па било тоа и автомобил на годината. Колку нови модели, толку награди. Начинот на кој се избира автомобилот на годината, детално ни го опиша претседателот на стручното жири. Оваа година од сите пристигнати нови автомобили на нашиот пазар, жирито, работејќи по правилникот за работа и по критериумите кои се општи и специфични, прави најпрвин поширока листа на возилата, од таа после се бираат, потоа се бираат финалисти и од последниот филтер, значи, по тие шест критериуми по кои работи жирито, последниот филтер значи доделување на титула. Жирито работи по принцип да еден глас, еден член има еден, на жирито има еден глас и според тоа, според гласањето, највеќе гласови од стручното жири имаше Мондео, тоа беа три, и припадна заслужено, мислам, припадна наградата автомобил на годината. Од Мида Гранд Моторс ги повикуваат граѓаните на Македонија да дојдат во нивните салони и да видат какво е чувството да се вози автомобилот на годината. Сите автомобили кои конкурираа оваа година за наградата и титулата автомобил на годината во Македонија за 2015 година беа одлични возила кои со себе носеа голем број на технолошки иновации, но Мондеото конкретно се истакна поради големиот број на технолошки достигнувања и унапредувања кои ги има во споредба со претходната генерација на Мондео. Сакам во име на Мида Гранд Мотор да искажам благодарност према жирито што успеа да препознае дека овој модел отскокнува за разлика од сите кои беа конкуренти во овој избор. Се надеваме дека луѓето кои го видоа овој победник на педестал кренат оваа вечер ќе имаат шанса да пројдат до салонот на Форд во Мида Гранд Моторс и да го испробаат моделот и да се уверат зошто ова е победникот за оваа година. Оваа година, по 20-ти пат, јубилејно се одржа манифестацијата Автомобил на годината во Македонија.